на заедништво покажува дека патот е поставен, дека правецот е исправен. И како со години чекоревме по овие улици, со надеж и верба, дека ќе се ослободиме од стегите на режимот, која гушеа слободата, ја кршеа демократијата и ја заробија државата. И еве денес, ги фрливме стегите на режимот, на болништето на историјата, и сега чекориме по патот на интеграцијата, на економскиот развој и севкупниот обштествен напредок. На тој пат градиме обштество во кое сите сме еднакви пред законите и сите институции. Определени сме за правна држава во која нема место за криминал и корупција. Децениските отворени прашања ги затворивме во интерес на државата, во интерес на граѓаните, во интерес на иднината. Со секој ден сме се поблиску до масата на која се одлучува. Денес, членството во Европската Унија и НАТО не се далечни и неостварени цели, туку реалност што од ден на ден се остварува. Ја вративме државата, ги вративме институциите на граѓаните и тие работи. Нас се секојдневни предизвици кои заеднички ги решаваме за да обезбедиме подобро утре за државата.